Прилепскиот джез викенд започна вечерва со биг бендот на МРТ и фри джез составот Хашима од Србија, место на случување летната сцена од Центарот за култура Марко Цепенков. Влезот е слободен, на фестивалската джез вечер почнува од 21 часот. Манифестацијата и оваа година нуди богата програма со настап на повеќе изведувачи од европските простори, а основната идеја е презентирање на джезот како музичко урбано творештво. Настанот е во организација на Одделението за култура при Локалната самоуправа и ќе трае до 27 август, сабота која е резервирана за гостите од Хрватска, Франц Кафка ансамбл, Владко Стефановски со своето трио и Дженгис Ибрахим со проектот Хајкас 3. Утре, петок, настапува Дине Донев со Лост Антрополоджи од Грција, потоа следува експерименталниот состав Чуи од Загреб, а со свој сет ќе настапи и диджејот Костадин Шурбановски Шурбе. Прилепскиот джез викенд не е сконцентриран само на летната сцена од Центарот за култура Марко Цепенков. Фестивалот има своја програма и во локалните джез клубови. Прилепскиот джез фестивал за прв пат се одржа во 2012 година и се покажа како потреба како на учесниците, така и на прилепската публика која постојано бара нови музички доживувања.